Стручна комисија составена од специјалисти од земјава, но и еден од странство, ќе го истражува случајот со 19-годишната Станка Михајлова, која по породувањето со царски рез остана неподвижна. Од Министерството за здравство не соопштуваат информации што е утврдено од вонредните контроли на здравствениот инспекторат, но најавија формирање на комисија која ќе треба да утврди дали имало лекарска грешка. Комисијата за стручен надзор е составена од лекари специјалисти по неврологија, анестезиологија, гинекологија, радиологија и неврохирургија, со цел да се обезбеди целосна, независна и објективна стручна процена. Министерот за здравство побара во комисијата за стручен надзор да биде вклучен и медицински експерт од соседна држава. Тој ќе учествува во разгледувањето на целокупната медицинска документација на пациентката и во изготвувањето на стручното мислење за преземените дијагностички и терапевтски постапки. Надзорите беа спроведени во Општата болница Струмица, Клиничката болница во Штип и Универзитетската клиника за неврологија во Скопје. Од Штипската болница, каде се породила Михајлова, претходно соопштија дека од кај нив била испишана во добра состојба, семејството пак се сомнева во лекарска грешка. Стручната комисија треба да утврди која е причината што 19-годишната Михајлова останала неподвижна, но и дали за тоа има пропусти во третманот. Од Министерството за здравство велат дека по завршувањето на стручниот надзор, Министерството ќе ја информира јавноста за наодите и заклучоците.